за одговорот, министерке. Премногу хартија и тонер сте потрошиле за да прикажете дека многу сте сработиле, а всушност во реалност ништо не е постигнато. Значи, уште во 2018 година славната Мила Царовска, која неславно заврши, се пофали со социјалната реформа со која примателите на гарантирана минимална помош ќе ги активираше на пазарот на труд, односно ќе ги вработеше. На 23. мај 2019 година нормативно се уреди социјалната реформа со која сите работоспособни членови на домаќинства ќе се вклучеа во активните програми за вработување заради нивно оспособување за работа и вработување. И денес, после цели 4 години од бомбастичната најава за социјална реформа, вие ми кажувате дека на корисниците на гарантирана минимална помош ќе им се обезбедела поддршка со цел полесно да дојдат до вработување или само вработување. Па повикот за обуки за поддршка на надминување на тешкотиите со кои овие лица се соочуваат при вработување заврши уште на 23. март 2021 година, министерке. Значи, на закон донесен во 2019 година, вие денес, во 2023 година, ми кажувате дека бил изготвен индивидуален план за активација. Аман, министерке. Па на сите работоспособни активни баратели на работа треба да им се изработат планови. Тоа е законска обврска на центрите за социјална работа и Агенцијата за вработување. Од тука ќе добиевме работна сила, зошто да увезуваме работници? И да појаснам, она за што сте потрошиле многу хартија, а кој всушност значи социјална реформа, нула резултати. Од вкупно 36.409 домаќинства, кои добиваат гарантирана минимална помош, во одговоров ми кажувате дека само 59 лица се вработени и тоа преку активната мерка 2.1 субвенционирање на плати. И да појаснам, ова е мерка за субвенционирање на плати, а не нормално вработување, и тоа значи дека овие лица се уште се на терет на државата која што требаше да ги вработи. Што значи тоа? Тоа значи дека реалниот одговор на конкретното прашање колку лица се вклучија на пазарот на труд до овој момент е нула. Тоа што граѓаните стана социјални случаи е заслуга на владата, министерке, пред се затоа што инфлацијата им ја изеде секоја помош што Божем им ја пружите. Замрзнавте цена на леп, зголемивте цена на катастарски услуги за 500%, намаливте макарони за 5 денари, зголемивте цени на патни исправи за 500 денари. Тоа, министерке, не е помош. Тоа е владење на грбот на граѓаните и тоа е дополнително намалување на животниот стандард на граѓаните и нивно дополнително дозаглавување во долгови. Не сум задоволна од одговорот и немам дополнителни прашања.